Тој состанок вообичаено, значи, јас се држев строго до статутот. Статутот стар предвидуваше дека он е достапен и у пишена форма може да она, колку и да тврдат дека тој статут е нелегитимен, Како може статут тоа да е време, нелегитимен? Во тоа време итекако беше легитимен. Сега они си имаат нормално нов статут кој е изменет скроз. Во тој статут, во членот 31, став 2, се вели дека на седница на Централен комитет, која се одржува, а на која се говори или се разгледуваат важни прашања, значи, може, значи, по исклучок да присуствуваат и надворешни членови, кои не се, значи, членови на Централниот комитет, Значи, и симпатизери. И симпатизери или експерти. Значи, без право на глас. Добро. И јас сум свесен за тоа дека јас немам право на глас. И јас и не гласам. Но меѓутоа јас имам право да искажам свое мислење на таква седница, ми беше тоа ускратено со гласање на колективно на ЦК. Значи, предлог се даде дали Гордан Стошевиќ треба да присуствува на оваа седница или не. Кој е за, кој е против. Тоа се изгреши. Од 50 луѓе, 45 гласаа јас да си заминам, само пет гласаа јас да останам. Значи, као сега знам кои се тие пет луѓе.